Благодарам, почитувам председател со комисијата. Штета што Министерството за економија не го прифати овој амандман и повторно образложението е во насока дека овие мерки се предвидуваат за земјоделците, не и за останатите типови на задруги, што е сосема за разбирливо, односно неразбирливо, затоа што предложените мерки се во насока на веќе стекнати права кај земјоделците. Ништо немам против во законот ако Министерството за економија смета дека е потребно да се наведат и други мерки кои ќе им помогнат на другите задруги. Енергетски, младински, не знам какви се може да бидат. И ништо немам против да се дадат и бенефиции за сите останати задруги. Меѓутоа, тоа не е изговор според мене да не се даде помош на земјоделските задруги, уште повеќе што овие средства нема да дојдат од страна на Министерството за економија. Значи, овие средства согласно досегашниот закон за земјоделски задруги беа стекнато право. Ова јас не го напишам. Ова е буквално копи-пейст на член од законот за земјоделски задруги. И го ставам во законот за задруги од многу едноставна причина. Затоа што сега се пореметува, односно се суспендира можноста за финансиска поддршка на земјоделските задруги. Зошто е тоа така? Затоа што веќе е донесена програмата за финансиска поддршка за земјоделството во 2023 година. Во таа програма детално се позиционирани средства каде и што државата ќе финансира. Почитуван министер, ако ја отворите програмата која е пред мене, можам да ви ја подарам после, во точката 6 стриктно е предвидено дополнителна помош од 10% за земјоделските задруги, регистрирани во регистарот на земјоделски задруги што го води Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, согласно Законот за земјоделски задруги, за остварено и предадено производство преку задругата. Јасно ви е ова што ви го прочитав? Ова значи дека овие земјоделски задруги, според оваа програма, може да добијат субвенции само ако се регистрирани според Законот за земјоделски задруги. Што е спорното? Спорното е што овие мерки се предвидени во Законот за земјоделски задруги. Еве го, копи-пейст на член 16. Финансиска поддршка за функционирање на земјоделските задруги. Има и други, финансиска поддршка за основање на земјоделските задруги, меѓутоа тоа не го земам во предвид. Каде е спорот? Спорот е во вашиот закон, каде што вие сте подписник, каде што вие од економија го предлагате. Спорот е упорно во тоа што ви го кажува. Член 55 од вашиот закон за задруги. Со донесување на овој закон, на вашиот закон од економија, престанува да важи Законот за земјоделски задруги. По автоматизам, во програмата ќе нема простор за земјоделските задруги, затоа што тие нема да бидат регистрирани веќе понатаму. Нема да постојат во правниот поредок на државата. Ќе бидат регистрирани во друг регистар, нема да бидат регистрирани при Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство и нема да бидат регистрирани како земјоделски задруги
согласно Законот за земјоделски задруги. Туку ќе бидат регистрирани во вашиот регистар под економија и ќе бидат регистрирани само како задруги. Со тоа, по автоматизам, земјоделските задруги нема да можат да земат дополнителни финансиски средства од програмата финансиска поддршка за земјоделството. Сега не знам дали е ваше решение или тоа ви го сугерирале од земјоделие, дали се имате координирано на влада, меѓутоа, ако ја земеме програмата сега, единствено логичко образложение кај мене зошто вие го суспендирате Законот за земјоделски задруги е точно програмата за финансиска поддршка на земјоделството за 2023 година. Во таа програма за останати обврски по мерки од програмите за финансиска поддршка на земјоделството од 2019, 2020, 2021, 2022 година, ни повеќе ни помалку 449 милиона евра. Може би ништо не ви значат овие средства, меѓутоа, самата програма со која владата излегува мафта низ медиуми и кажува дека ќе одвојат во програмата 104 милиона евра финансиска поддршка за земјоделците, директно субвенционирање, тоа што реално доаѓа кај земјоделците, од тие средства речи се 50%, односно 48% одат за исплата на стари субвенции кои не се исплатени досега. Ова е тоа. Владата нема пари. Владата не ги сервисирала ниту дел од субвенциите од претходните години. За сега да се најдеме во ситуација да не може понатаму да рачунаме на поддршка од програмата за субвенционирање. Навистина, ако ова е суштината на тоа што сакате да го постигнете, а ќе го постигнете, тоа е трагично за земјоделците. Затоа ви реков, го суспендирате Законот за земјоделство, нема да можат повеќе да користат никакви бенефиции по основ на тоа здружување, туку ќе треба да бидат само регистрирани како во наводници ДОЕ или трговски друштва и да влезат во правниот поредок на државата како такви и економските движења. Тоа не е ни најмалку атрактивно за земјоделците. Наместо да го поддржаме земјоделството како сектор кој е во опаѓање, слободно опаѓање, наместо да произведеме собствена храна, наместо да дадеме инпут на здружување на земјоделците, тоа што значи укрупнување, тоа што значи заеднички настап, заеднички набавки, заеднички продажби, заедничко организирање на продажба на производите, постигање на подобар квалитет, се она што значи модерно земјоделство, приближување на земјоделството до Европската Унија, ние го суспендираме така едноставно. Од министерство во министерство ќе се изгубиме во преводот, регулирајте си го. Прашање е дали ќе се регулира вака, де факто е нерегулиран простор. За жал, ние ќе допринесеме како парламент, односно, секој што ќе го поддржи ваквото решение, односно нема да ги прифати овие амандмани, оди во насока на поддршка на вашето решение, кое значи суспендирање на земјоделството во државата, односно на земјоделските задруги. Причина нема пари. Ако не барем, бидете фер до крај, кажете и го тоа на земјоделците. Нека си барат чаре. Благодарам.